Кочанци, јасно и смело го искажавте својот став, своето мислење, својата заложба и оценка против оваа власт, локална и централна, против сиромаштијата и невработеността, против поделбите и криминалот, заканите, уцините, тортурите, казните и арачот, несигурността за еднината и перспективата за вас и вашите деца. Почитувани сограѓани, во недела на 7 април, гласете за себе и за своите најблиски, за вашата и еднината на своите деца. Во недела имајте го моментот на храброста и донесете ја најважната одлука во вашиот живот, од која нема да се засрамите ниту пред самите себе, ниту пред вашите деца. Оставете траен белег за еднината. Сега е вашето време, закочени за вас, за вашите деца, сами.